Цело Скопје кино, под отворено небо во вонредни услови, но повторно со богата еднонеделна филмска програма. Невообичаено во месец септември, но сето тоа благодарение на несрекно наметнатите околности предизвикани од пандемијата со COVID-19. Во петок започнува 19-тото издание на Европскиот филмски фестивал Cinedays. Под мотото «Филм на секое платно», за прв пат надвор од киносалите, на три главни локации и 6 алтернативни локации низ главниот град за поп-ап кино. Љубителите на филмот ќе имаат можност да погледнат внимателно селектирани 40 филмови, а на Скопје да му го вратат градскиот кино дух. После долги години имаме македонско отварање и затварање со две премиери на македонски филмови на фестивалот. На отварањето ќе го имаме филмот «Стела» во режија на Стојан Вуичич, а на затворањето филмот «Хомо» на режисерот Игор Иванов Изи. Премиерата на македонскиот долгометражен детски семеен филм «Стела», која беше најавена за месец март, поради пандемијата беше откажана. Сепак, овој петок во рамки на фестивалот во градскиот парк премиерно ќе биде прикажан пред македонската јавност. Продуцентот Огнен Антов изрази задоволство за премиерата на кино на отворено, но посака културата што поскоро да и биде достапна на публиката. За жал, не знаеме кога после Cinedays ќе може реално публиката го гледа у кино, така да еден апел до сите надлежни, до кои да е, реално кината имаат многу поголем капацитет од еден најобичен автобус, за да може да се остварат тие протоколи. Филмот «Стела» е македонско-српско-германска продукција, сниман е по сценарио на Ева Камчевска, а во режија... Ако масодиш улинахте пауза, Феле? Секој дете има своја звезда и има право да има своја звезда. Звездата на овој филм е «Стела», ќе ја видите, се надевам на отварање. И секој дете има право да има семејство или барем да се скраси некаде каде што ќе се нарекува тоа семејство. Но овој филм за надеж. Првото филмско искуство во овој филм го остварува и младиот и талентиран Петар Манич, кој за време на снимањето стекне и вистински пријател на македонскиот шарпланинец Стела, но и пех кој ќе го памети и тој и целата екипа, скршена нога и дублер кој ќе мора да трча наместо него. Сепак, за него филмот во кој се зборува за неприфаќањето на различностите и булингот меѓу младите носи порака која секој треба да ја прими. Секој ден има деца што има што им вршат булинг и што некад да се дело тоа, едноставно им е преку глава од све. И пораката од филмот е дека не мора цело време да си со човек за да осетиш љубов, затоа што Стела во филмот, и како што кажа Стојан, не го прашува од каде е, што праи. Едноставно, љубов меѓу кучето и детето. Билетите за проекциите на трите главни сцени ќе се продаваат символично по 100 денари преку онлайн продажба, додека за алтернативните сцени ќе бидат бесплатни. Со секој купен билет посетителите ќе имаат и бесплатен автобуски превоз во соработка со ЈСП. Од Младинскиот културен центар истакнаа дека во изминатите 3 месеци организирале 113 настани на отворено од мерките за заштита од COVID-19.